Утре со седум натпревари ќе се отвори второто коло на Втората лига, ќе се затвори во недела со мечот под рефлектори во Струмица меѓу Беласица и Скопје. Познати се и судиите кои ќе ја делат правдата на натпреварите од втората рунда. Марија Младеновски ќе им суди на Тетекс и Детон ИТ Плачковица во Тетово, главен судија во Виница каде ќе играат Слога и Големо Коњере ќе биде Здравко Костовски од Штип. Дуелот меѓу Шкендија Рачиново и Охрид ќе го суди штипјането Стојанче Стојанов, а пак во Кочини каде ќе се соочат Осогово и Преспа главен судија ќе биде Игор Иванов од Велес. Во Прилеп ќе се одигра натпреварот меѓу Победа и Каменица Саса, а за правдата ќе биде задолжен Блаже Петковски. Кожух на домашен терен ќе игра против Новаци, а Ангел Гелов ќе биде главен арбитар. Вардар Неготино на домашен терен ќе ја пречека Брегалница од Штип, а правдата ќе ја дели Александар Василевски од Скопје. Колото се комплетира в недела со натпреварот под рефлектори меѓу Беласица и Скопје кој ќе започне во 19 часот и 30 минути, а правдата ќе ја дели Фуркан Идризи од Тетово.